Црн петок, црна мачка, црни грујо, црна вдовица, црна дудинка, црна недела, црно испод нокти, црнци у тунел, црна вуна, нана што ја преде, црно и бело од Мајкл Џексон, црна хроника, црн пантер, црно семе, Црна Гора, црно сонце, црно тиквешко, црно чоколадо, црнила и уште многу други црни перспективи за нас Македонците, но една е повеќе од сигурна, дека црно ни се пишуе. Да, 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 да. Убаво ме слушнавте. Црно ни се пишува. Зошо бе така, Сашо, па сега еве избори бе, како црно, па имаме надежи, ово, она, така е, велам јас. Сето тоа ќе се случи, ама по долгорочна анализа на мојата маленкост како глумец, комичар, писател, политички аналитичар и, не, не тоа. И на мојот тим составен, нели, од молер, конобар, политиколог без работа, хемиски инженер, чистечка у влез, двајца камермани од собрание, копирајтерот Количани, кафе куварка, таксист и директор на текстилна фабрика у Штип, дојдовме до епохален заклучок во една реченица: на Македонија, северна или сјебана, црно и се пишуе. Нормално, секој заклучок бара образложение, па да почнеме однапред или од позади, како сакате, чим црно ни се пишуе, да видиме колку сантиметри ќе биде то црното. Галиба дека е бабачко, кохидрант, црево пожарникарско. Како прво, цените во Македонија, еве, нема да застанат на економското ниво на кое треба да бидат и на кое се стабилизираа насекаде во Европа и во светот. Овде ќе дивеат со екстра профити, поготово цените на храната и цените на енергенсите, тргнувајќи од струјата па натаму. Тоа ќе прави и цените на услугите да одат нагоре. Ова ќе ги создава увозните фирми мешетари. Тоест, ова ќе го создаваат увозните фирми мешетари кои се без контрола и кои заедно создаваат договорени монополи и така ги креваат прво цените на млечните производи, па потоа и се друго. Осиромашениот народ кој не е научен да бојкотира фирми и производи, а треба да научи, ќе продолжи да купува и да се реди под психозата на страв, наметната од платените медиуми дека одредени производи ќе ги снема или истите од утре ќе бидат поскапи. Да ви го објаснам пластично принципот. На мене како комичар ми е подобро за мојот настап да продавам 500 карти по 600 денари, отколку 1500 по 200 денари. Да, за народот е подобро по 200 денари, затоа што цела фамилија ќе дојде да ужива на мојот стендап, но за мене е подобро со само 500 карти да го извадам комплетниот настан. Дали е празна салата, не ме интересира. Е, така функционираат нашите увозници. Сакаат со пет парчиња кашкавал да го извадат трошокот за цел пакет. А потоа остатокот да биде профит, па макар се продавал и цел месец потоа, макар мувлосал. И сирењето макар мувлосал, ако можат Французите да јадат мувлосано сирење, зошто не и македонците? Исто така црно ни се пише и во градежништвото. Таму становите нема да поевтинат, да се разбереме, напротив, ќе поскапат. Градежната мафија во спрега со политичката имаат толку многу пари украдено од државава што мораа да ги стават во бел бизнис кој воопшто не е контролиран со потекло на имот, како што ни беа примерите со купување на трговски центар од познатиот, нели, внук, овој Петардава на Чичко Али што е. Каде што пари од некакви бизнисмени кои не се проверуваат влегуваат, па кредити се пријавуваат, па потоа ни 10% од сумата не ја покриваат и така натаму и така наваму. Токму од тие причини, од таа причина ќе се гради ненормално за да може тие пари да се обелат комплет. Затоа и не ги интересира продажбата, затоа што се украдени пари или пари од тендери и нелегална трговија со дрога, туку само ги интересира обелување на истите, како да ги обели. Да беше градењето на комерцијална и бизнис основа, се знае дека секој бизнисмен сака своите пари што е можно побргу да ги врати и затоа цените ќе беа нормални, плюс ќе го притискаат банките да ги врати кредитите. Не може да чека да продаде 2000 евра квадрат. Тоа е во нормални држави, а кај нас се дигаат згради и се украдено од државата преку странски компании се пријавува во инвестиции. Шемава ви е следната. Вие плаќате ненормални даноци, вашите пари влегуваат во буџетот, буџетот со низа криминали власта го испумпува преку тендери на исти фирми, тие потоа ги ставаат парите на странски фирми, нели, Белизе, Мелизе, овие Маршалски острови, вамо тамо, тоа се фирми керки, кои лесно ги отвараат, потоа доаѓаат тука, демек како инвеститори, и градат со вашите пари. А вие немате здравство, немате патишта, немате училишта, немате ништо за парите што ги плаќате во буџетот. А власта ви се фали со инвестиции. Ги инвестирале вашите пари преку Белизе, Маршалски острови и Бора Бора. Добро смислено, а? Како им текнало да сибаат векот. Е, затоа ваква градежна експанзија не е видена уште од времето на Пабло Ескобар кај нас, кога градел чуда и правел зоолошки градини тамо во Меделин во Колумбија, затоа што немал што да им прави на купиштата пари, бе, луѓе. Цели стамбени, овие, блокови градел за сиромашни, фудбалски игралишта им градел. Само што Пабло не крадел од буџетот на државата. Тој продал дрога, бе. Чиста работа. Е, овие нашиве и крадат од буџет и продаваат дрога. Ништо не ги достаат на случајот. Од кај што може да се земе, земаат. Е, нешто слично ко Колумбија денес се случи овдека. И бетер. Затоа сме најсиромашни во Европа, затоа што безочно се краде, а потоа со тие пари создаваат огромни имоти. А оние имотни листои им крцкаат. Им крцаат, на крцани онака. Црно ни се пишува, луѓе, и поради растуреното здравство од страна на СДС и ДУИ, избеганите доктори во странство и тие кои што сега ќе избегаат, кои што допрва ќе избегаат. Значи, ќе нема кој да ве лечи, бе. И ќе си ги оставаме парите во приватните болници, за кои видовме случаи како оваа политичка мафија исто така сака да ги преземе. Црно ни се пишува и дека полека остануваме без младо население. Ова ќе биде држава на старци, ќе нема кој кого да прца, бе. Барем не без Виагра. Без оваата. А млади веќе прцаат тамо по светот, ќе прцаат швеѓанки, норвежанки, данкињи, французинки, ќе прцаат тамо. Е, па ќе прцаат, бе, ќе прцаат. Ќе прцаат. А ова ќе биде држава на старци кои ќе умираат секојдневно. Шо од болести, шо од старост, шо од пет виагри мавнати. А младиве ќе си прцаат на страна. Бе, без виагри. Црно ќе ни се пишува од корупцијата, за која 63% од граѓаните велат дека е канцер, кој полека ја умира државата. Потоа црно ни се пишува од немање стратегија во културата и спортот и сѐ е оставено на мафијаши кои полека ги преземаат федерациите. И на крај, црно ни се пишува затоа што изгубивме сѐ, име, идентитет, и народ, и јазик. Од нормална држава направивме бинационална. Сега ако го отвори некој, ако се осмели да го отвори, уставот ќе биде полинационална, во која ќе владее неспособна и криминогена елита, во која 70% од припадниците се припадници на тоа малцинството кое владее со нас. Тие немаат интерес за оваа држава, ниту пак некогаш имале, си имаат тие две други матични држави и гледаат само како да ја доограбат оваа со помош на своите слуги поданички, социјалдемократи, кои како на дивиот запад се продаваат за грст долари. Ви велам, црно ни се пишува. И ако видите светло на крајот на тунелот, слободно пишете ми. Може јас веќе сум ослепел од несотиве. Инаку, како викаше еден познат филозоф, тоа светлото на крајот на тунелот што го гледаме, можеби е возот кој доаѓа кон нас. Седам вчера во кладилница со перо напола. Значи, надимакот му е напола. Не наполи, како што би било логично, затоа што кога ќе добие ливче на спортска, веднаш добивката ја дели на пола. Пола ја уплаќа повторно на ново ливче, а пола ја носи на жена му дома, па така сѐ додека не го утне ливчето. Еднаш перо напола влегол во кладилница во петок, а се вратил дома во понеделник сабајле и на жена му ја лупнал 153.749 евра на масата и грмнал: „Еве, жено, да не ми го дрвиш више, зашо седам у кладилница по цел ден.“ Перо напола го фати седмото ливче цело, на што жена му, онака алчна и суетна како секоја жена на Македонец, му одговорила: „Добро, Перо, вечер кога ќе си легнеме ќе добиеш цела дунда, пошто не си ме пипнал шест месеци со сите твои кладилници. И Перо си легнал у дневна соба на кауч, малку да дремне пред сексот, затоа што три дена немал спиено, нели, чекајќи ги ливчињава, ама заспал ко топ. И жена му изгледа не ја разбрала ова форава со заспивањево и кога се разбудил по два дена, ни жена му ја немало дома. Ни жена му, ни оние 153.000 евра и кусур. И после тоа Перо напола разбра дека жена му е во Австрија или во Австралија, ебем ли га, една буква чуда прави. И Перо напола оттогаш нема фатено повеќе од две ливчиња. И секогаш кога ќе го утне следното ливче, пцуе на глас: „Е, Перо, Перо, да ти бам глупиот, како не ти текна дека ти праиш женски малер со тоа сексот?“ Но нејсе. Да се вратам на суштината, а тоа не е во случајов пола или цела дунда, зашто искрено да ви кажам, ја пола дунда немам видено, а не знам како изгледа, а бидејќи е малер, нека ми дава цела или ништо. Значи, седиме ја и Перо напола и баш го гледаме Наполи, кај што тренерот е пола тренер на Наполи, пола селектор на Словачка, што да прави, пола судбина, кога Перо ми вика: „Абе, Саша, ти го гледам тоа пола Тасевски и си викам, Саше не знае шо е градоначалничка фикс вин-вин акробација.“ „Шо бле бета?“ викам, овој си викам. „Слушај, Перо, прво не е тоа пола Тасевски, туку е преку Тасевски шоу. Затоа што кога би било пола, тогаш би било малку за гледачите, а ова е бе големо, па мора да биде преку, нели, преку Тасевски, значи поголемо е од пола, поголемо е и од целото, нели, преку големото.“ „Ако те разбирам“, вика Перо, „значи како ѕидот на Трамп со Мексико, мора да идеш преку него за да го поминеш.“ Го глеам вака, го глеам, го глеам, го глеам и си викам: „Можеш да идеш и под ѕидот, бе.“ „Да, бе“, вика Перо, „можеш, само треба да пазиш на јајцата.“ „Аман, бе, да му ебам, остај сеа јајцата, кажи шо ти е тоа градоначалничка фикс вин-вин акробација.“ „Не знаеш ми“, вика Перо. „Не знам, бе, да ти го резнам. Од кај да знам?“ „Знаеш дека внук ми е градоначалник на една скопска општина? Е, па еден од овие стариве вуци, што е неколку мандати градоначалник, им објаснил како да дојдат до голема пара да ја заебат јавноста со фикс акробација во која сигурно лапаат кеш.“ „Не збори, бе“, му викам, ја на Перо пола на заебанција и уште пола на заебанција. „Градоначалници во Македонија и криминал. Па кај е бе тоа, бе? Ај, не верувам“, викам, Бог да чува. „Па све мајки Терези се, бе, каков криминал?“ Вака вика Перо: „Прво се договараат со некој сумњив инвеститор, по можност од Doing Business или нивните ортаци, за некоја огромна локација за која процедурата ќе биде во секој случај незаконска во општината, од гласање во совет до издавање дозволи, ДУП, МУП, курац, палац и така натаму. И им кажуваат процент да ја бркаат работава. Обично процентот е некаде околу 15% од вкупната инвестиција и почнува целата операција. Градоначалников ја тера работата. Им прави маневри, мести документи, одлуки, комунали, издава решенија и се оди така глатко со кршење закони, се оградува просторот, се гради повеќе од она што е дадено, сите среќни, инвеститорот кримос и градоначалникот поштен, овој кримосов цела зграда, градоначалников 15% плюс подмачкани уште некои фактори од Министерство за транспорт и врски, по некој инспектор, потписник во урбанизам, клучни советници, за сите да има. Квадрат е бе 2000 евра, пари има ко говна у канализација. Па шо има тука спорно, му викам на Перо, напола, тоа го прават 30 години уназад. Е, па ти викам бе, полутасевски, дека немаш појма, ми вика. Има иншуранс фикс ситуација, затоа се вика вин-вин акробација. Ако јавноста почне да се буни, ми вика Перо, и некоја институција укине некој документ, Уставен суд укине ДУП, тогаш инвеститорот ја тужи општината и општината му плаќа пенали, изгубена добивка, камати и пак истите пари ги делат со градоначалникот. У, бе, му викам, да му ебам мајката. Па да, бе, викам, како не ми текна. Си викам, стварно е ова вин-вин ситуација, посебно ако градоначалников и кримосот си имаат нати го, дај ми го, и си се верни другарчиња. И наеднаш, гол! Која свика Перо напола. Што се дереш, бе, му викам? Кој е гол? Кај виде гол? Кај претрча гол? Гола да не е? Не, бе, гол, вика! Гол! Па гол за Барса, бе, не за Наполи. Ме погледна ко да се олеснал за сите гревови на светот и ми вика: Ти реков дека ништо не разбираш, бе, од вин-вин фикс ситуација. Е, шо не разбирам, бе, Перо? Па не разбираш дека тука во кладилницава сум од петокот, а денес е среда. И ова ми е седмото ливче, а сега не сум веќе женет. Значи сите пари се за мене, а бившата ми жена нека си ја чува дундата цела. У, викам, да му јебам мајката. Од денеска му мењам надимак, ќе викам Перо целиот, оти се напуни, да ви кажам, ко градоначалник. Ако македонизмот е штетен и лош, и ако оваа држава треба за сѐ да го слуша Калето, тогаш не ни треба ни да имаме држава. Пред некој ден го гледав филмот што го снимаше актерот Шон Пен за време на почетокот на конфликтот Русија-Украина, наречен Суперсила. Во филмот авторот си признава дека не сакал да сними филм за војната, туку филм за Зеленски, за неговиот животен пат и славата, за сѐ што подоцна се наметнало како тема, дошло од следот на настаните. Тоа е така со многу документарни филмови кои мора да се прилагодат на реалноста. Во филмот украинците се горди, се гордеат со тоа што се посебен народ од Русија, што по случувањата на Мајдан ја започнале својата борба против корумпираните политичари, во таа борба не ги почитувале потпишаните меѓународни договори и се однесувале арогантно кон отварањето на уставот и регулирањето на сите човечки права, меѓу кои најважните тие на Русите кои живеат во делови од Украина. Но останува впечатокот од филмот дека Американците им го дозволуваат на украинците сѐ она што тука кај нас упорно се обидуваат да го задушат. Тоа е веројатно затоа што им требаат такви за да можат да се борат до последниот украинец. И Шон Пен убаво ја објаснува војната, убаво го објаснува војувањето, дека Западот и Америка го дозираат вооружувањето на Украина затоа што не сакаат војна НАТО-Русија. Можеби заради фактот што сите НАТО земји секој месец произведуваат муниција за само три дена војување, а во Русија се произведува за еден месец дупла количина. Дека Украина не може да биде членка на НАТО е јасно веќе како бел ден, но затоа слава на Украина и разни борбени песни што тие ги кажуваат, за дигање на моралот и вложување во армијата, под велот на демократизацијата и борба против проруските олигарси се форсирала, значи, од 2015 година. Значи, тоа не е приказна од 2022. На граѓаните им било јасно дека Русите еден ден ќе дојдат. И тие живееле со тој факт и се допуштало сѐ да се направи што е спротивно на демократските стандарди на европските устави и правното владеење. Дури и се форсирал Зеленски да му се курчи на Путин и да ги одбива договорите во присуство на Меркел и Макрон. Во Македонија тоа се задушува, се форсира поданичкиот однос кон Грција, кон Бугарија, сѐ на зија на македонскиот народ, на македонскиот идентитет, правата на граѓаните и се форсира бинационална држава во која ќе владеат Албанците, иако се малцинство. Значи, исто е, ама и не е исто. Путин. Здравствуй, товариш Путин. Овде секретни агент Путина с кодниот имењем Куров. Куров, товариш Путин. Да, товариш Путин. Куров. Ура! Ура, товариш Путин! Ура! Ура! Путин ме бара. Ова, да, мене, како што слушнавме, тајното име ми е Куров. Како руски разузнавач, нели? Абе, ме бара, ќе ме чека после кола, ќе ме носат на аеродром Москва, треба да јаваме овој поларни мечки утре. И така, па без мене не му е кеф да јава мечка. Него, кај застанавме? Најважно е дека се форсираат тие кои се партнери на Калето и другите земји. И ним им се дава сѐ. Цела моќ да создаваат систем од судии и обвинители, да цицаат пари од буџетот, да купуваат имот. Додека во Украина проруските олигарси се на политички одстрел пред војната, во Македонија албанските националисти и олигарси се форсираат да станат помоќни и побогати. Сѐ тоа низ призмата на неказнивост и политичка поддршка, многу слично како во Украина. Украина ја напуштиле досега околу 7-8 милиони луѓе, што е некаде околу 15% од популацијата. Ова се официјални бројки, најверојатно е преку 20, 12 милиони ја имаат напуштено. А Македонија има дефицит од 300.000 млади кои избегаа од економскиот погром, мито и корупција, што е отприлика истиот процент, и тоа без војна. Замислете. Можеби Русија не е најдобрата земја на светот, можеби низ историјата не се покажала како голем пријател на Македонија и македонскиот народ, но она што сега и го прават западните земји и Европската Унија на Македонија е во најмала рака страшно. Не можеби како војна, но и тука умираат луѓе на разни начини кои не се нормални и не се секојдневни во земјите на Европската Унија. Само видете што сѐ се протна со европско знаменце, што се случува со квази автопатите, каде се плаќаат милијарди евра, врбување на домашни предавници за грст долари од страна на Западот, лажни ветувања за членство во Унијата, за да се случи апсурдот дека на Украина, на земја во војна, која што ја губи војната, разрушена, без 25% од своја територија, и дадоа почеток за преговори. Замислете, на Украина и дадоа почеток за преговори со Европската Унија. Какви се тоа двојни стандарди? Каква е тоа космичка дволичност, лицемерие? И форсираа тука албанско политичко крило да ја растура полека земјата. Тоа многу кажува за ова дволично однесување. И само се повторува европски вредности, европски вредности, европски. Ми се гади веќе и од сатирата на таа тема. Едноставно се одвратни. Но не само кон овој народ. Многу примери има, за жал, низ светот, двојни аршини во 21-виот век, цивилизациски вредности, развиена демократија, европска демократија, западна демократија, слобода и правда. А во Газа се случува геноцид. Преку 15.000 мртви деца за неколку месеци. Деца само. Европски права, слобода и правда. Курот на магарено во Зоолошка. Оне што му е комшија на лавот, да му го оправам.